Добро вечер на сите гости. Добро вечер и добре дојавте во Македонскиот, еден од најубавите центри македонски во Западна Австралија, Македонски културен центар и лидер. Јас сум Љупчо Николовски, со моите членови групата Гром, Нечко, Амди и Муке. Ова вечер ќе заговоруваме, а заедно сите го представуваме, представуваме групата Гром. Значи, групата Гром ова вечер ќе биде со вас, ќе ве забавува и ние ќе се обидеме сите вие што ќе седите на вашите столови, сите да бидете на оро, сите весели, затоа што вечерва ќе прославуваме стара нова година. Се надеваме дека ќе си поминеме убаво. Ви посакувам уште една пријатна, добра вечерна забава. Молчи ме, спят звезди.
Thank you.
napiša da ti isprata. Ali čekaš, stara majčice, glasom si odgaješ, ne zaborave. Ide po novo, thank you.
jeste plata, słońce na migrenę, dusza pewna na te predona. Chyba mi otworisz majką, Boga da mi zapali stara. Podajcie se brata, słońce na migrenę, dusza pewna na te predona. Почитувани гости, почитувани пријатели, драги верници, дозволете ми најпрво во моје лично име и од името моје, како што кажам, да се заблагодарам за оваа можност и како што е веќе редо да ви кажам добре дојде на сите. За многу години да не биде денот и се надевам оваа традиција ќе задржиме во наредните години. Ја користам оваа прилика најпрво да се заблагодарам на управниот одбор при Македонскиот културен центар Илинден и на управниот одбор при Македонската православна црковна општина Свети Никола на 69 Ангов стрит за дадената доверба да бидам водител на оваа вечер и се надевам ќе го исполнам тоа ветување. Најпрво сакам да го поканам председателот Николче Муревски да ви се обрати на вас. Добро вечер и добро дојдовте до сите. Најпрво да ви ја честитам православната нова година и среќни празници. Во моје име, во името на Македонскиот културен центар, ви посакувам топло добро дојде. Исто така во моје лично име и во име на управата на Македонскиот културен центар, сакам да дадам едно огромно благодарам за помошта што ни е даде Македонската православна општина Свети Никола, како и Црковна општина Свети Никола, како и до нашите кувари кои се погрижија за прекрасната вечера. Мирче Спасевски, Благоја Шапкар и Славе Крлевски. За декорацијата во салата се погрижија Живка Тунеска, Билјана Нечовска и Марта Муреска, како и Благоја Чагор и Петар Николовски. Едно големо благодарам до сите ними. Посебна благодарност сакам да изразам и до Филип Тасев од попотекло од Свети Николе. Ние сите го знаеме овде ки како Филип Тасев од Рокингем за подареното прасе. И Митко Граматиков за ордеверите, како и Кингс Евростил байкери и собственикот Милан на донацијата на 10 мазници. Исто така како и на донацијата на Иван Булаковски од 200 долари. Исто така на сите кои помогнаа, нивните имиња неќат да бидат спомнати. Ви посакувам убава вечер и да се ви гледаме само за убаво. Поздрав. И благодарам господине председателе и сега како што и веќе редо да го поканам и нашиот отец Васко Трајчевски да не поздрави и да не каже нешто повеќе за овој празник. Почитувани гости, браќа и сестри во Господа, добро вечер и добре дојдовте на прославата на нашата православна нова година, која што посветовната, еве 14 дена потоа ја прославуваме. Се надевам дека оваа вечер ќе остане традиционално прославување на старата нова година или православна. И се надевам дека идната година ќе не има во уште поголем број, а воедно им давам благодарност од моје име и од име на управата на Македонската православна црква
Свети Никола на 69 Ангустри, на сите оние кои ги спомна председателот на Македонскиот центар, помагачи, дарители, кувари и така натаму, музиката и сите оние кои се овде присутни, но и оние кои не се поради оправдани причини. Најнапред сакаме да објасниме само една работа, дека во што се состои вечерашниот празник, односно дочекот на новата православна година. Во времето кога Свети Василије бил архиепископ, постојано императорот го испраќал епархот да им зема средства на верните чеда каде што тој бил архиепископ со една цел да го соберат она што и дури им не им припаѓа на нив и постојано заканувајќи се дека ќе ја затворат црквата, ќе ја урнат, дека ќе го поништат православието, а ќе се издигне делопоклонството и така натаму и така натаму. Кога добил вест Свети Василије дека повторно доаѓа епархот и бара голема сума на средства, тој чудејќи се на кој начин да собере средства воедно да ја зачува верата на православните христијани таму, одлучил и му било соопштено на верниот народ, на богослужба, а потоа и преку луѓе да донесат секој кој што има од златен накит во своите домови. И тоа многу бргу се собрало еден огромен куп од злато кој го носеле верниците, а пред се тоа биле обетки, прстени, гердани и се што било со злато. Но кога дошол епархот и видел толку голем куп на собрано злато, не зел ништо, се вратил и повеќе не се вратил во овој град, а тука се јавува проблемот на светиот Василиј, сега како да се вратат работите на тие луѓе што ги дадоа златните работи, бидејќи сакал да го разреши и тој проблем, и по Божја волја и промисла, тој наредил да се измесат толку многу бити колку што има парчина во купот и во секоја пита да се стави по нешто златно од тоа што било донесено. И ете, уште еднаш се појавува Божјата волја и семилост, кој како го добивал, ја добивал питата, кога ќе ја прекршил, наоѓал она што го дал за спас на верата со цел да се отплатат со епархот. Ете, толку поради тоа е значењето на вртењето на паричката оваа вечер, односно тоа беше вчера, но не е битно, нам ни беше битно да направиме една традиција во која што заеднички ќе се дружиме и прославуваме. Ете, во таа смисла, нека е честито новото 2022 лето Господово на сите вас, што сте овде во вашите домови, на вашите близки, роднини и пријатели, честито и од Бога благословено за многу години. За многу години ги благодарам опет Васко, а еве председателот Никола Муревски сака уште нешто да ми каже. Никола? Јас се извинувам уште еднаш, сакам да кажам едно најголемо и огромно благодарност до групата Гром, која неслабично на уште на прво се нафати да дојди и без никаков надомес да ве забавува оваа вечер. Благодарам уште еднаш. И како што и самиот отец Васко Трајковски ни кажа за она традиција со мазниците, па како што веќе и сите знаеме, мазниците се тука, но пред да бидат ставени на масата, еве отец Васко ќе ги благослови, а потоа ќе ви соопштам јас како ќе го правиме сето тоа. Ајде, може да станеме малку простор.
Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја како на небото, така и на земјата. Лебот наш, насуштен, дај ни го денес и прости ни ги нашите долгови, како што ние им проштеваме на нашите должници. И не воведувај ни во искушение, но избави ни од лукавиот, зашто Твоја е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. На Господа се помолиме, Господи, помилуј. Господи Исе Христе Боже наш, благослови ги ведењето и пиењето на Твоите чеда, умножи го во овој дом, во овај град, во оваа земја, во нашата татковина и во целиот Твој свет, зашто светците Тебе слават и вознесуваме на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. На помош и за многу години уште еднаш, нека е честито и берекетно новото 2022 лето Господово кај сите вас и во сите ваши семејства. И благодарам отец Васко. Ете, почитувани гости, оваа година, како што вие ке сите знаеме, е прва година, па затоа јас ке ве замолам за внимание, и јас сум нова, се учиме сите. А традицијата ќе започнеме со тоа што јас ке го кажам бројот на секоја маса, и еден од таа маса ке дојди тука, ке го семе мазникот, но ке ве замолам да не започнуваме со јадење, да кажам, на мазниците, да го направиме тоа сите заедно на 1, 2, 3 и да видиме кои ќе бидат оние стрекни добитници. Значи, имаме мазник за секоја маса, но сепак имаме само три париња. Во три мазници има по едно паре, кој е стрекниот добитник, ќе видиме покасно. Затоа ќе ве замолам еден член од маса број 1, 2, 3, 4, 5 да дојде тука. Ајде да видиме. Значи, како што се договоривме, не ги отвараме, не бараме паре се уште, додека не ги собериме сите заедно, да видиме кој ќе е стрекниот добитник. Ne odgovarame.
Паринја, ќе ве замолам на 1, 2, 3, може да бараме, ајде да видиме кои ќе бидат оние три стрикни добитници кои ќе ги најдат Паринјата. Кој да го најде парито, ќе ве замолам да дојде тук до мене, да ни се представи и да ни каже оние желби да го видат и парито, да го видат. Zate prsten Versace. Ајде, имаме тука? Кој е следниот добитник? Ќе ве молам, ако може да дојдете тука?
Evo, kaj nas pa novde ka 20 veče? Nao, nao, mogu si je srek na dobitnik na jedno to pare? Koji se svoji ti želu bi za 2020? Ete, zadovoljam, vidi sreken i sve koje je dobro. Se vanjamo ova 2022. Kje bide uspešna na kojegu. Evo ga naši stor dobitnik, Jovanka. Jovanka ili Jovanka? Jovanka? Jovanka. A evo, tetka Jovanka, kaže mi ti koji se tvoji ti želi za ovaj 2022. Tako, točno tako, neka vidimo svi zdravi i živi, to je najvažno, a drugo to što će bide, će bide. I pogledam i imajte sve na ljubavu i se nadam da imate ljubavno večer. Желбата му била да му испече, да му испеат музикава Милионерче. Музикава Милионерче, после от кога ќе завршиме. И веќе го имаме и третиот. Секој е добро и се на љубаво. Ви благодараме, па еве, овие ни се нашите три кумови за следната година. Како ќе биде и што ќе се организира, ќе се организираат самите спреку себе. Ви благодарам, а јас да не должам многу и да не одземам многу време. Еве, ќе замолам музиката, ако може Милионерче, за срекниот добитник, а јас ќе ве оставам да имате убава вечер. И тоа е тоа. На сите што упадна паричките. Ајде, крајте ги рацете, на кој упадна парите? Ајде, да се јавам. Браво. Hey.
Почнахме да се забавуваме и само сега, јас се надам дека сите што седите на масата ќе станете, затоа што маестро Муки ќе ви заспири на многу убаво. Ајде, маестро! Thank you.
така со ред да се да станете да се послужите за вечера, а забавата секако ќе продолжи и после тоа. Ќе ве замолам аз броеден ако може да се упатите кон вечерата која е поставена до самата кујна. Се слушаме и се имаме убава забава после вечерата. Залазо до кај, шипка до. Thank you.
Браво, майско! Браво!
Ne znam,
Исто и за нив, и да бидат средни и секогаш да го посетуваат Илинден, затоа што Илинден е највеселиот клуб. Секогаш да дојдат.
Марина Серафимовски. Еве, почетна цена. $50 од Рајче. Еве, ракија. Галатска ракија. 50% алкохол. $50 од Рајче. 60. Имаме таму од Горче. Дали имаме некој уште 60 долари? Имаме од маса број 15. 15? Мислам. 60 долари еднаш. Колку? 70 имаме од маса број 5. 6. Извинувам. Ракија. 70 долари калачка ракија за мерак со едно салаче од селка му. Туршија. Туршија, да. 70 долари еднаш. 70 долари два пати. Дали имаме некој? 75? 70 долари три пати. Со здраве да си ја пиете. Е, па седи таму тико да. Имаме домашна ракија. Подарена од 500 бадарци. Почетна цена? $50 на маса број 7. Домашна ракија, не знам дали е лозова или е сливовица или не знам. Ракија домашна. Ракија домашна. А шишето е многу убаво. Многу убаво шише ви убаво. Ама тоа во шишето уште по-убаво. Да. 50 долари. 50? Маса број 7. 50 долари еднаш? Дали имаме некој други? 50 два пати? Со здраве да се пиете три пати. Број 7 дојче? Да, годи тама. Имаме едно виски Шивас, подарено од Борче Рајчиновски со фамилијата. Почетна цена, ке ме молам. Убо виски, ово, колку шо разбирам јас. Шивас, рига. 50 долари имаме од Фичко Благоја. $60 од Живко. 100? 80? Маса број 9? 90? 7? Че Живко? Дали имаме некој за 100? Една стотка, начисто, да не разртвиме. Стотка се нададе. Се нададе сами од себе си. Еднаш два пати. Сто еднаш, два пати, три пати за здраве да си ја пиете. Да си... Него, тој е дал. Мастика 1 литро, подарено од Живко Стојчевски.
Почетна цена, мастика, македонска, убава. 50 долари од трена. А, 50, ти имаш и там. Од стојна, сори, се извинувам. 60 имаме од горче. Шесет пет. Имаме од Милко. 90 од Благоја. 100 од Милко. 110? 100 Милко. Како на Милко не пија, утре кај председателот та мастика ќе има. Не за чвакање, за пијање. Со здраве да си ја пиеш, председателе. Утре са вајле идиме на мастика. Са вајле. Торбето гратис. Фиски, Джони Вока, Ред Лайбел. Почетна цена 50 Живко, подарено од Стево Колески со Стево Чолески со фамилијата. Благодариме. 50 Живко. 60 горче. 70 Живко. 71. Два пати. Три пати. Со здраве да се ги пиете. Тоа беше се за окшен. Сега одиме со тикетчината од лотаријата. Припремете ги лотаријата. Аха. Okay, ајде мала пауза, ќе направиме некој уроце да свртиме, ако може музиката. Може? Или лотарија? Лотарија. Ајде, лотарија, извини, Милко, лотарија. А после лотаријата, благо. Ама, ето, може, се прифаќа. Ајде. Ајде, некој од децата таму има деца, гледа, погоре удолу. Виктор! Ајде, ти си мислав најма лопте, ајде. Едно, машко. Ајде, Борис и Јованка Ставревски. Зелено C33, green C33. Може да кажеме на англиски, зашто имаме и други. Green C33, зелено S33. 033. А не, телевизорот се договоривме. Ми треба да го куќата. Рикадонија, шампанско. Може. Твоја боја е? Жолто 017, јелој 017. А D17. Жолто D17, јелој D17. Алти не сега. Не. Јес. Здраве да си го пиете. Не вече. Шивас и дојде од Јасмина и Трајче Трајковски.
D004. Yellow D004. Žolto D004. Sega vino Merlot podareno od Bogoja Georgijevski od Volino. A079 A079 Blue A079. Zdravi da ste bili. Eto to pa to, tuka bilo, eto. Set Finđerli, podareno od Jovanka i Boris Stavremski. Op, iđe. Zeleno C019. Enjoy. We come for coffee one day. Mix sandwich press, sandwich toaster. Može da go zadržiš, please. Z078. Portokalovo D078. Orange D078. Portokalovo D078. Podareno od tetka Živka i Čičko Kire. Ete, kaj što treba, tamo odi. E fraja 3,2 litri e fraja. Blue A066. Sino A066. Blue A066. Sino A066. Kaj tostero, tamo je frajata. Ne, suprotek. Cela kujna spred. Čekaj. 066. Oh my gosh. Nagrada televizor podareno od Makedonski kulturni centar Ilinden, golema blagodarnost. 58 cm, kako će mi dojit po kućata. Oh. Ok, kamen na meru. Kama. We need one ticket. One of you, choose which one. Gonna get it. Gonna try it up.
and you get one ticket. Who gonna get it? One, two, three, four, five. I can't get five. You need one. Who's the little one? You. You're gonna get it, okay? But you all need to get one ticket, all right? Give it to me. Yeah. Ready? Can we all get one ticket? Yeah, one ticket. All right. Ready? Go. One. Blue A048. Sino A48. Blue A48. Ako nema niko, odime na auction. That's what I've been told. Blue! Yeah! See? Nije na mjestu. Sino A048. Nije to? I don't know. Oh, hey! That's cool. Ова не беше на место на работа. Вака, додека го зема телевизорот, биле сосреќен студент. Би сакал од мое лично име и од името на цирковната управа при Македонската православна црква на Општина Свети Никола, на управата на Македонскиот куцер цел Илинден, да им се заблагодарам на биле тука што го водеше и што водеше овај емисија цело време, радио емисија, до сите вас, посебно тука што бевте присутни, вака, денес се собра од Блезници 4905, од Лотарија 1580, и од лицитација или аукцион 390 или вкупно 6875. Право, право на Македонскиот културен центар Илинден, на управата, право на Гром, право на сите вие што сте тука, право на Билјана што ја водеше емисијава и Кувариве, посебно за Кувариве. Право Бале, Мирче, Славе, право на сите што сте таму во кујната. На голема благодарност, да не заборавиме, во среда е голем празник Богојавление Водици, како обично во 12 часот на Матилда Байрезев ќе биде фрлењето на Светиот Крст. Претходно пред тоа, повелете сите во Македонската православна црква Свети Никола. Има уште една работа, Трајче е тука. Во недела, значи овома до нас, се не ова недела, значи на 23-ти, се организира пикникот кој што стана традиционален, кој што веруваме дека и оваа вечер ќе биде традиционална. Да не заборавам, значи во недела на 23-ти во 1:30, така беше дечинели. И сега да не заборавам една работа овде. Овде го имаме Наум Трајчевски. Среќен роденден, Наумче. Бурам тоа да ти видиме тука. Не, но според Ќе му пееме ли
Srećan rođendan ili će pominjati toga. Jedna golema blagodarnost nauče do tebe do cijelog tim na Mak FM. Ušte jedan sreće roden den, golema blagodarnost za celata podrška za crkvama. Благодари ме. Jedan golem aplauz za site što će suva denes, ne za mene, za bilje poslije. Благодарам и на вистина ми представува огромна чест и јас се надевам го исполна она што бе задолжена и секоја приглика сум тука за се што треба. Да не должиме, продолжете со бабата забава и за многу години, како што кажа и Милко, се гледаме наредната недела на оној традиционален пикник кој се организира тука во паркот до Македонскиот културен центар Илинден, председателе Побена. Ние како Илинден ќе додадеме уште 125 долари да биде заокружена цифрата, а сега ќе ве молам повелете на благо. Thank you.
Ja, ja, komm!
Thank you.
teško ljubi me. Ajde, Nubovoru se! We'll be right back.
carie, ma per un te palamande, ma per un te palamande c'è. Cialoni e sciuccarie, ma per un te palamande, ma per un te palamande c'è. All'Africa mancia i giucarie, ma va che li lancia carie c'è, di ritmo e fraie. Avanti calma c'è cittarie, o vaghi di lancio che vi c'è, di ritmo e c'è.
elektroničko. Opali! Oh!
šotelo, mašala, mašala, lice belo, zagledanje, mašala, mašala, kršno telo, zaigrajne, mašala, mašala, aj, mašala, mašala, kakva svatba dolema, aj, veselo, veselo, aj, desite na ono, aj, mašala, mašala, kakva svatba dolema, aj, veselo, veselo, aj, desite na ono. Oh,
Председател има да каже. Има останато колбаси од кујната. Тоа се 4 пакувања. Или 3 пакувања, 4. Едно е продадено, значи останаа уште 3. Тоа се внатре некаде по кило пакување некаде. Ако сака некој да донира и да земе по едно дома, повелете. Некаде колку е, $20 беа? $20 едно пакување. Ако сака некој да дојде, повелете тука. Само за Филип, специално. Идемо Филип, браво. Good night.
беше тежка въчека от моя страна. Sevdina da snaga, aj sevdina da snaga.
kraka bila mamo, petka te visoka. Aj sredinata, kraka bila mamo, petka te visoka. Majstorče, parno te različe.
srce. Ova večer do samaje da opuvale. Ajde majstore, ludo me kane. Ovo djubo da se pamti, da i ostane. Opa, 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 nina na sviri silno. Thank you.
Чужо за сани, стару кучу и
rubbish. Ajde, bugarski, be, bugarski zapaj. Ej, ne znam, grlači, sad. Grlači, ajde zapaj. Samo tuže noći znaju da je voli, jedna žena odnijela je sve. Samo tuže noći ne znaju da je voli.
Hvala.